поцинкована та стара водоводна мрежа се заменува со полиетиленска. Тоа е нов тренд, така се прави секаде и мислам дека стотици метри во градот тоа се направи оваа сезона, овие неколку месеци и благодарение на јавното комунално предпријатие водовод канализација и водоводната и канализационната мрежа во градот е во најголем дел променета. Се надевам дека тоа ќе продолжи и понатаму. Тука разговаравме денес со граѓаните на оваа урбана заедница, ми кажаја проблемите што ги имаат, што ги мачат и се договоривме што треба да се направи сега и што треба да се направи за виднина. Ние сме тука за нив, постоиме за граѓаните и секогаш заедно ќе ги решаваме приоритетите на сите урбани заедници. Граѓаните од урбаната заедница Џогдере, посебно по улицата Георги Деш, имаа проблеми со квалитетот на водата за пиење од причина што цевките се стари 50-60 години, поцинковани, исто така нема циркулација на водниот режим. Од тие причини јавното комунално предпријатие изведува нова полиетиленска линија на улицата Георги Деш во должина од 140 метри или заедно со 19 коитни приклучоци околу 200 метри. Истовремено ќе биде реконструирана и улицата Брегалничка, каде што ќе бидат преземени 6 коитни приклучоци, а улицата Климент Охридски, на улицата Климент Охридски ќе биде замената старата азбестно-бетонска линија со нова полиетиленска и ќе биде продолжена истата за околу 70 метри се до улицата Никола Вапцарев, за да може да се обезбеди циркулација на водниот режим и граѓаните во овај дел од градот од сега па натаму да имаат квалитетна вода за пиење.